Локалниот совет за превенција одржа осмата седница, при што фокус даде на расчистување на дивите продавачи на патот Струмица Просениково кај Кванташкиот пазар, кој претставува проблем, но и дивите продавачи и зелениот пазар кој се создава на влезот во Банско кај заводот. Со координирани акции на повеќе институции ќе се излегува на терен за да се отфрли ваквата појава, која претставува и проблем за безбедноста во сообраќајот. Значи, во делот на викендот, претежно во утринските часови, кога има, значи, зголемена фреквенција на земјоделци кои што сакат да ја пласират или да ја продадат робата внатре во Кванташкиот пазар, а на некој начин тие не се спречени, туку се ствара некоја нереална конкурентност од тие неколку, значи, се тие луѓе кои што се добро познати и на СВР и на општината, а тие не плаќат влез, не плаќат комунални такси и слично, туку вршат на некој начин присилен мобинг врз земјоделците, а од друга страна попречуваат на одвивањето на сообраќајот во нормални услови. И влијаат директно на безбедноста на движењето за сите луѓе кои што гравитираат во тој дел на општината и селото Просениково. Како што соопшти Аризанов, ќе се покрене и прашањето за дивите мајстори кои работат на црно. Станува збор за занаетчии кои во приватна режија излегуваат на терен без да платат било какви давачки кон државата, а за што реагираат специјализираните фирми за таа намена од општина Струмица. Значи, за тоа да биде успешно, потребна ни е добра соработка и помош од самите фирми или претпријатија кои што се 100% исправни пред законот. Значи, ако тие соработуваат со нас како институции, тогаш ќе има решение на тој проблем. И лично самите луѓе кои што ја работат таа дејност, а не се заштитени од така наречените газди, и тие ако помогнат во тој дел, тогаш ќе има успех. Значи, тоа е комплексен проблем, бидејќи секој работник треба да биде охрабрен, значи, соодветно да пријави до трудова инспекција, да Локалниот совет за превенција, во кој членуваат претставници од повеќе локални и државни институции, секој месец одржуваат средби на кои се расправа за одредени проблеми, кои се детектирани во општината, а треба да се решат во интерес на заедницата.